програми наменети за целата публика. Андреј Сахаров на 9 октомври 1975 доби Нобелова награда за мир, а нашиот Андреј Клинчаров за ова издание на Бекстејџ ќе си добие само плата. Добар ден. Почнуваме со висок старт. Најгледаната тинејџерска серија Ангели од 5 ноември почнува директно на Сител телевизија. А миксот на неделата овој вторник на Бекстејџ. Јулија и Габи со деталите во продолжение. Конечно и во Македонија ќе пристигнат Ангелите. Најгледаната тинејџерска атракција која доаѓа од Аргентина, а режирана од страна на режисерката Крис Морена, наскоро на голема радост на младата популација ќе се емитува на Сител телевизија. Во Македонија досега беа емитувани три сезони на Каси Анхелес, на ред е четвртата, за која ексклузивните права ги има токму Сител. Серијата започна со испреплетените и злобни планови на Хустина и Бартоломе, како и злоупотребата на децата кои подоцна добиваат главни водечки ликови во оваа ТВ новела. Во новата сезона, главниот лик ќе биде малата Лус, сестрата на Сиело, која ќе го има клучот на отпорот, како што и насловот на оваа четврта сезона. Главната цел на Ангелите е светот да го направат што подобро место за живеење, и тоа пропратено со музика и песна. Подгответе се добро, 5 ноември, понеделник, е денот кога Ангелите ја започнуваат нивната нова мисија. Придружете им се и вие и не пропуштајте ниту една епизода од најгледаната аргентинска серија Ангели, само на Сител телевизија.